Ви благодарам. Прво, сакам да го поздравам овој извештај, бидејќи ово е првиот извештај кој што доаѓа од Комисијата за антикорупција, кој што е посебен извештај за утврдените состојби за финансирањето на изборната кампања и за претседателските избори и за локалните избори. Ќе имаме можност да видиме барем и 6-месечен извештај. Би сакала да кажам дека од оние забелешки кои што ги има моите колеги претходно, односно вашите заклучоци и препораки и системските недоследности и слабости, јас имам една замерка: вие сте таа да превенирате и да ни кажете, а ние сме тука пратеници кои што треба тоа да го имплементираме. Затоа ги повикувам колегите. На погрешно место го адресираат ова, вие сте го адресирале кај нас и ни кажувате зошто вие не можете да постапувате, заради тоа што има дупки и празнини во законите и ние сме тука што треба да интервенираме. Затоа ве ги повикувам сите колеги тука, бидејќи за кратко ќе бидеме и на прагот на избори. Ако веќе ни е предочено за какви слабости се работи, да свикаме една јавна расправа, да се вклучат и граѓанските организации, меѓународните, нормално да може да реагираат и граѓаните, и институциите и да ги спречиме сите тие недоследности. Инаку, ние сме свесни дека корупцијата представува општа појава, која што секако негативно влијае на целото општество и дека во нашето општество има широк спектар на корупцијски активности кои што секако штетно влијаат и на напредокот на нашата држава, бидејќи, како кажав, сега не очекуваат избори, а имаме извештај за изборна кампања. Јас сакам да ве замолам, бидејќи и сами ми предочивте дека немате доволно капацитет, со оглед на тоа и наша вина, 7,5 месеци немаше антикорупцијска, јас верувам дека сте пренатрупани со предмети, а немате доволно кадар и простори за работа и финансии. Се што треба да ви обезбедиме побрзо, за да може непречено да функционира комисијата, но би сакала да има и одредени финансиски средства, да направите промотивни кампањи и спотови. Тоа е како барање до вас, бидејќи, за жал, како доаѓаат изборите, граѓаните веќе не знаат што да прават. Се случува едно девијантно однесување кое што за мене не е добро за едно зрело општество, каде граѓаните не знаат веќе да трчаат кај која политичка партија, во страв дека може да победи едната или другата политичка опција. Зборувам и за македонскиот, и за албанскиот блок, и за сите други помали политички партии, заради тоа што луѓето навистина се под притисок и дури и оние кои што се собственици на приватни фирми треба да се информираат дека со новиот закон за финансирање на политички партии многу од нив не знаат и мислам, не знам дали тоа намерно или ненамерно, не се промовира доволно во општеството. Да се направат спотови што значи незаконски да се финансира изборна кампања и дали тие смеат или не смеат да го прават. Бидејќи донесовме закон за финансирање на политички партии, за кои што политичките партии се финансираат од парите на граѓаните, односно од државниот буџет. Со тоа ги ограничивме сите собственици на фирми, физички лица си има одредено освен чланарина и определен износ, дека повеќе од тоа не треба да даваат на политичките партии. Бидејќи тоа мислам дека недоволно се пласира во општеството, а утре можеме да се доведеме во ситуација да се отвараат предмети за незаконско финансирање на политички партии, кои што, ако се отвори таков предмет, има секако големи казни, од 3 до 12-15 години затвор, да бидат информирани граѓаните. Ако вие превенирате и ако ние како политичари ги ослободиме граѓаните реално да гласаат за платформа, а не за тоа дали ќе имаат интерес или бенефит, и како граѓани, овде зборувам и за вработените во државната администрација. Ние мора да ги ослободиме граѓаните. Граѓаните мора слободно да живеат. Не може да бидат во стрес дали ќе биде една опција или друга опција на власт. Да трчаат, да не знаат на кого да погодат. Ако ние ги ослободиме граѓаните од таквите притисоци, ќе имаме нормално општество, пазарната економија нема да трпи, бидејќи нормално ако имаме корупција, нулта толеранција на корупција, тогаш ќе има и слободна конкуренција. А ако сега фирмите трчаат кај политичките партии, ние сериозен проблем ќе имаме како општество. Затоа апелирам до вас, ве молам пред да почне изборната кампања, да направите промотивни спотови и да знаат граѓаните што треба, а што не треба. Наше е да ги заштитиме. Ви благодарам.
Благодарам и вам. Бидејќи е исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека претресот по посебниот извештај